И по четвртото коло од третата македонска фудбалска лига Исток, Беласица останува лидер на табелата со максимални 12 поени од 4 одиграни надпревари. Откако вчера го совладаа тимот на Осого во Кочани на гостински терен со 3:0, рече се и да нема екипа која до крајот на есенскиот дел од првенството би можела да ги совлада. Импресионира нивната гол разлика од 17 постигнати погодоци и само еден примен што ги прави апсолутни владетели на третолигашката табела. Она што изненадува е победата на Слога Виница која со 3:1 го совлада тимот на Брегалница Голак, победа со која виничани со 12 поени се веднаш зад лидерот од Струмица. Но иако виничани победија на вчерашниот надпревар, сепак според фудбалерите од Делчево, на теренот не било се толку розево. Во дописот до Општинскиот фудбалски сојуз, фудбалерите на Делчевска Брегалница ја наведуваат лошата судиска арбитража, која произлегла од во најмала рака десетината сомнителни судиски одлуки, од кои најмногу полза извлекле домашните фудбалери. Третиот дерби натпревар го доби тимот на Баби, кој на домашен терен го совлада тимот на Напредок Здравје Радово со 3:0. Во останатите натпревари Каменица Сасија Стибо ги поделија бодовите, одигрувајќи 3:3 на теренот во Македонска Каменица. Чешиново беше подобра од Тркање со 3:1. 3:3 беше резултатот и на натпреварот Работник Плачковица, додека во последниот натпревар Карбинци и Рудар исто така ги поделија бодовите, одигрувајќи 1:1.